Ви благодарам за вашето присуство денес и се очекувам дека ќе имаме плодна и конструктивна дебата. Може би се прашувате зошто Ротари клуб Кочани Виница ја организира оваа панел дискусија заедно со Паневропската унија на Македонија. Значи станува збор за две сосема различни организации кои делуваат одделно и посебно, меѓутоа и покрај нивните разлики те имаат и многу и сличности. Разликата е во тоа што Ротари основано 1905 година во Америка, додека паневропското движење започнува во 1923 година во Европа со цел обединување на европските нации заради зачувување на мирот и стабилноста после војните во Европа. Она што ни вроди идеја да ја организираме ова дебата, овој настан заеднички, е заедничката визија која што ја имаат овие две организации, а тоа е визија за стабилен, праведен и миролюбив свет во кој што сите граѓани ќе можат да учествуваат и да градат својата иднина слободно. Сите вие знаете од досегашните можеби настани дека еден од принципите на Ротари за кој што се залага е мир во светот и затоа ротаријанството промовира диалог, стабилност и подобрување на општествата, а сите тие принципи ги како вредности ги застапува и Паневропската унија. Сите овие кои што се залага за човекови права, владење на правото. Но сите овие вредности не треба да останат само декларативни, туку треба сите ние граѓани да ги уживаме во секојдневниот живот. Ние како Ротари сметаме дека улогата на граѓаните и локалната заедница е клучна, така да ниту една реформа, ниту едно законско прилагодување не може да вроди со вистински плод и да ги даде очекуваните резултати доколку сите граѓани активно не се вклучени во процесите. Сите сме свесни дека се соочуваме со огромни предизвици, кои што постојано ги слушаме, дека наидуваме на отпор, а едни од најглавните кои што постојано ги слушаме се јакнење на правосудниот систем, бидејќи без независно судство не можеме да имаме правна држава, потоа борба против корупцијата, за да сите ние граѓани можеме да имаме доверба во институциите и економска стабилност и развој, за да можеме да очекуваме нашите млади да останат тука и да ја градат својата иднина овде. И она што е многу битно е прекинување на политичките поделби во ситуација кога сакаме да избереме пат кој што е сигурен за нас и најдобар за нашата иднина. Така да ова денес не е политичка дебата, ова е дебата за разговор, разминување на мислења, ставови, искуства и проблеми со кои што се соочуваме сите ние во општествата. Денес имаме чест да слушнеме мислења, размислувања од истакнати амбасадори, од лидер во бизнис заедницата, од истакнат универзитетски професор и судија со реноме. Меѓутоа, очекуваме и сите вие да бидете присутни, вклучени во дебатата и да разменуваме заеднички искуства. Ве повикувам на отворен диалог и конструктивен диалог, на убава дебата, а сега го повикувам господин Андреј Лепавцов, председател на Паневропска унија на Македонија. Добра вечер на сите, дами и господа. Да бидам искрен, со задоволство ја прифатив поканата на Ангела Соколова да дојдеме денеска тука и да поразговараме на теми кои ќе ни ги наметнат нашите ценети панелисти. Темата јас ја смислив и темата е, како што може да прочитате, каде сме ние на патот за европеизација на нашата држава. Може би денеска е поактуелен терминот американизација, но ајде ние да се држиме до нашата европеизација, затоа што тој термин кај нас е познат како
нешто што е добро, нешто што е средено, нешто што е има возможно на граѓаните добар живот. И ете, ние да го прифатиме тој термин и затоа го ставивме како тема на нашата дебата. Инаку, секогаш кога одиме, кога разговараме со не само во Македонија, туку и во други држави, секогаш нашиот наратив е да наметнеме како секој од нас, како граѓанин, да во својот личен радиус биде вистински европеец и да действува на својата средина да ја подобри. Значи, секој од нас треба да има таа одговорност и свесност дека сите заеднички треба да работиме, да си го средиме нашиот двор, нашата улица, нашата фирма, нашата институција, нашиот град, нашата држава. Тоа е едноставно позадината врз која ние би сакале денеска да разговараме со нашите ценети панелисти. Би го добро познате на сите вас господинот Маријан Ѓорчев, верен пријател на Истокот, човек која знае во сршта и самата земја, го знае сите градови во Македонија, поранешен стопанственик, амбасадор, подпредседателник на влада, градоначалник, писател и пред се човек кој можеме слободно да ја кажеме, министер, така, една институционална меморија на нашата независна држава, зашто бил сведок на сериозни процеси и слободно можам да кажам дека секој наше седнување на кафе не чини минимум 4 до 5 сати дискусија. Но е вистинско задоволство да го поминуваме заедно. Тука е и господинот Глигор Цветанов, што денеска се чувме и се запознавме, што денеска ни е домаќин. И јас знам за Венчини, сите ја знаеме оваа фирма, што значи денеска првпат вегам овој прекрасен објект, успешна приказна и еден од тие луѓе што има доста голем радиус во таа, да речам, успешност, што може да ја прошири не само нашата држава, но баш сега и во кола разговаравме дека ми кажа дека дури во Мексико сте почели неодамна да извезувате. Браво, секоја чест. Тоа е вистински пример на граѓанин кој и фирма која го и ја представува својата држава и ја зајакнува со своето действие нејзината економска моќ. Тука е и професорот Кекеновски. Ние сме големи пријатели, големи дебати водиме често пати. Имаме исти погледи на многу нешта. Човек кој се, еве да речам, ние силно се обидуваме, го влечеме и заедно сакаме да се дружиме со, за да го пренесе сето она знаење што во него го има, целиот оној дух кој и неговото животно искуство и неговото знаење акумулирано низ овие години и како професор на економскиот факултет во Скопје го има и нормално проткаено со љубов кон својата татковина Македонија. Со судијата Шопов, како да речам истакнат борец за подобро судство и светла точка во тој систем, сме заедно во Европската конвенција, во Националната конвенција за Европската унија и често пати се гледаме на тие наши дебати во Скопје или во некои други места и ќе ми биде вистинско задоволство, како што кажа Ангела, да ги чуеме и темите од вашиот, да речем, делокруг на работа, што е клучен за да може државата да биде вистински силна и да има вистинска справедливост во неа. И на крајот, нашиот модератор, член на председателството на Паневропската унија на Македонија, генерален секретар на Асоциацијата за човечки ресурси, исправиме Ѓока ако мислам, и магистар по европски интеграции, ќе се обиде да не ја направи оваа дебата досадна, тоест да ја направи уште подосадна. Поинтересна се извинувам. Ете, јас грешив на крајот, но ете вака баш сум среќен што имам такава публика и што навистина сме во едно толку добро друштво тука. Благодарам на отворањето и веќе амбасадорот Лепавцев не најави сите кои што ќе бидеме дел од денешната панел дискусија на одреден начин. Како го замисливме овој дел е тоа што секој од нашите ценети гости ќе има
првично некои 15 на минути да ги образложи своите ставови од аспект на тоа докаде сме, како сме, на кој начин би можеле да го продолжиме европскиот пат. Она што јас би сакал да го дадам како вовед пред да им дадам збор на ценетите гости е дека Македонија веројатно е првата држава од условно кажано Западен Балкан кој што го започна своето европско патување некаде во 2000 година го подпишавме договорот за стабилизација и асоциација, но некако веќе 2005 година станавме кандидат за членство, од 2009 година веќе имаме позитивни препораки за отпочнување на преговорите со Европската унија. И веќе некои добри 20 на години тапкаме во место од аспект на евроинтеграцијските процеси. Но она што јас во мојот, ја би рекол, релативно средна или кратка животна професионална биографија, секој се обидов да го наметнувам работејќи со младите луѓе, е тоа дека европскиот пат или европеизацијата на Македонија има два начина, односно паралелно кои што се случуваат. Едниот е институционалниот, кој што очигледно дека 20 на години доцниме, но од друга страна Македонија е една од ретките држави, односно сме најнапредни во делот на согласувањето на законодавството со европското, така да ние не чекавме и не седевме за да одредени работи се направат, а вториот сегмент кој што уште побитен е како ние се однесуваме. Значи, на некаков начин ние не треба да чекаме, и тоа секогаш се обидов да го пренесам како порака, дека тие два процеси, во ред се институционалниот и институционален, но сметаме дека толку сите ние можеме да дадеме придонес да си ги напредуваме нашите општества, односно македонското општество да стане европско дури и пред да станеме членки на Европската унија. И затоа ги поздравувам овие идеи на самиот почеток беа напоменати граѓаните, но исто така јас би ги напоменал и организациите како што се Ротари клубовите, како што се Паневропската унија на Македонија и така натаму, кои што на некаков начин може да бидат обединителен фактор и да ги пренесуваат своето искуство и на некаков начин да го потикнеме, да потикнеме таа европеизација во локалните средини каде што живееме. И сега, јас прво би дал збор на господинот Маријан Ѓорчев. Јас би рекол жив сведок на целокупниот трнлив пат кој што Македонија го изеде од 90-тите години наваму во делот на евроинтеграцијските процеси. Може би да даде одредена ретроспектива, што направивме, што се случуваше и можеме неколку насоки како би можеле да го продолжиме тој европски пат. Повелете. Почитувани дами и господа, ценети градоначалници на Кочан и Виница, господин Папазов, господин Петков, екселенции, ценни домаќиња кои што еве сега не гостувате во оваа извонредна атмосфера, почитувани членови на Ротари клубот, почитувани драги паневропејци. Чест ми е што сум вечерва тука меѓу вас, затоа што јас сум човек од натрешноста на Македонија, роден сум во Кавадарци, мајка ми е од Злетово, сум работел многу години во истокот тука на нашата Македонија и се чувствувам многу попријатно, покомотно кога сум во натрешноста на Македонија, отколку кога сум во Скопје. Со чувство на мерка и допуштеност во изразот и со внимание и обзир кон вас и кон времето, ќе се обидам со неколку пристойно склопени реченици да се произнесам по темата која што е тука. Таа тема е европеизација на Македонија, до каде сме. И во тој контекст би тргнал со два поима кои што се многу битни за целиот овој временски период од 34 години, кој што на 8 септември оваа година ќе наполниме 34 години независност и сувереност, а на 2 август ќе наполниме 81 година создавање на македонската држава. И во тој контекст тие два поима се транзиција и реформи во целиот овој период од 34 години, со тоа што поимот транзиција од моја гледна гледање, тоа е патување од една точка до друга точка, кој што требаше одамна да заврши тоа наше патување. Точката А, од која што тргнавме, беше социјалистички самоуправен модел на управување со општествена собственост, а точката Б беше целосно имплементирање на моделот на неолибералната политичка доктрина со управување на приватната собственост на големите мултинационални корпорации и банкарски конзорциуми кои што де факто се двигатели на финансискиот капитализам.
затоа што знаеме дека капитализмот се реформира како што се реформира нашето општество. Од политичката доктрина за држава на благосостојба, после 70-та година со двете култни книги на Хенри Кисинџер "Дипломатија" и Збигнев Бежински "Светот како исцртана шаковска табла", кени се по патот на глобалната политичка доктрина, со тоа што ги се измеша принципиелно поимите глобализација и глобализам. Тие се семантички и принципиелно различни. Глобализација значи интеграција на 1000 племиња во 200 суверени нации, толку се отприлike 196 држави меѓународниот светски поредок, а диференцијација значи развој на толку многу подсистеми, ќе ги споменам само вселенскиот подсистем, новите истражувања, патување во вселената, идеите за достигање до Марс и отварање нови перспективи, хоризонти на човештвото, како, да речеме, нервни клетки кои што имаат, повторно се враќаме, можност да работат нехиерархиски, самоуправно и да решаваат за судбината на светот. Додека глобализмот е чиста политичка идеологија на владење на богатите концерни и банкарски конзорциуми кои што управуваат со светот во времето на овој постмодернистички политички поредок. Тоа е транзицијата, ние не успеавме да достигнеме точката Б, да го завршиме нашето патување. Тоа значеше прием, барем за мене, како еден од тие кои што сум свидетел како се формираше Паневропската унија, зборувам од граѓанска димензија 93 година, заедно со доктор Александар Лепавцев, таткото на нашиот почитуван председател сега Андреј Лепавцев, академик Никола Ќусев, почитуван председател Борис Трајковски, Јордан Бошков, ете и јас бев во таа група на неколку луѓе кои што верувавме дека ќе дојде денот кога дека она максима на Пан Европа, Европа е цела Европа, Европа е ганц Европа. Тоа беше максимата, се уште не ја достигнавме таа точка Б, но морам да кажам не по наша вина, не поради нас, туку поради некои работи кои што ќе ги говорам во контекстот. И втората точка е принципот на реформи. Реформата значи преобликување на форма, тоа што е последица на англиската теза за компромиси, да се сочува содржината на општествениот поредок, да нема револуции, да нема револуционарни промени, да нема страдање, крвопроливање, туку во даден општествен систем да се направи една реформа која што ќе донесе подобри ефекти, ефикасност, рационалност, продуктивност и сето тоа што значи прогрес на човештвото. Ние, ќе почнам со тоа под точка 1, конкретно јас, роден 1956 година, почнавме со тие реформи уште кога јас студирав на економскиот факултет во Скопје 75-79 година. Имавме еден прекрасен професор во меѓународни економски односи, Аритон Жиков, кој што ни предаваше за едно поглави од таа книга, неговата книга Меѓународни економски односи беше Европската економска заедница. И таму, верувајте, беа набележани без малку сите вредности за кои што ние цело време говориме. Македонија треба да се приклони кон европските вредности, македонскиот вредностен систем кој што, верувајте, си автономен, самостоен, собствен координатен систем, апсолутно за овие 55 години се усогласи со европскиот вредностен систем и мислам дека тука ние немаме никакви проблеми, затоа што е вредноста на крајот на краиштата. Вредноста е производ на културата, преку кој што се представени главните пораки што ги дава човештвото, ни символички пораки во најабстрактен вид. А тоа значи дека вредностите се утврдени верувања, убедувања, сознанија за тоа што е добро, пожелно и корисно за луѓето во даден простор и време. Нашиот простор и време е македонскиот географски простор, а времето е наше македонско кој што го мери просторот. И во тој контекст, значи, ние уште тогаш почнавме со усогласување на тие европски вредности. Го усвоивме стандардот ДИН, кога, еве да речеме, нашиот сосед Бугарија почна да ги имплементира тие вредности после 97 година, после владата на Жан Виденов. Значи, 35 години после нас, нашите пријатели, нашите соседи со кои што мора да живееме, мора да се работуваме, кои што мора да ги почитуваме и тие нас да не почитуваат, Република Бугарија, современа, независна, демократска, почна со промената на вредностниот систем од Советскиот сојуз кон ова, почна кон европскиот систем
1997 година. Не престигнаа, отидоа понапред. Имаа поддршка. За нив ја имаа поддршка историското минато на кобуршките кнезови Фердинанд, Борис, Симеон, врската со градот Кобур, врската со германската држава, поддршката што ја имаа од Германија и сега се понапред од нас. Меѓутоа, ние, како координатен систем, како македонски координатен систем, успеавме во овие 55 години да докажеме точно на Европската Унија со еден мал гест кој што никој ретко го спомнува сега, затоа сум тука повикан од мојот драг пријател Ѓоко, уште со повикувањето на двајцата врвни професори на уставно право од Сорбона и Хаделберг, Роман Херцог и Бадентер, да докажеме дека уставот на Република Македонија кој што беше изгласан во Македонското собрание, простете, содржи многу елементи од европскиот правносен систем. А тој нашиот устав што го донесовме во јануари 1991 година беше без малку устав кој што 90% беше копија на уставот од 74 година, кој што ето јас сум го учел на економски факултет како дел од тие правни прописи што ги учевме во тој социјалистички систем. И тоа покажува дека ние сме биле многу спремни заедно со словенците во таа Југословенска федерација веднаш да пристапиме кон имплементација на градење на вредносни системи кои што ќе не однеса сега веќе како полноправна членка. И токму затоа ние во тие турбулентни времиња, кога другите држави од таа наша пронешна Југословенска федерација, пред се Србија, Хрватска, Босна, Словенија ја исклучувам, затоа што според книгата на Милован Джилас, пишана 56-та година, кажува една голема вистина, Југославија како заедница на народи може да обстане и без Словенија и без Македонија. Тие се гранични точки, тој беше голем идеолог на таа социјалистичка држава, тогашна народна федеративна Југославија, но без Хрватска, Србија и Босна не може да обстане. Така што оделувањето на Словенија природно ќе значеше за нас и оделување на Македонија од Југославија. И само грешките, јас слободно можам да кажам, тоа што сум бил човек кој што, сум пишувал уште 90-те години полемика со Стојан Андов, мој сограѓанин од Кавадарци. Тој велеше Македонија без Југославија не може и че ќе ни суе возот за Белград, а јас му пишував Македонија без Југославија може многу и многу повеќе, што побрзо се откинеме од Белград, толку подобро ќе биде нашето патување кон Европа. И за жал, ние ако ги споредиме словенците, затоа се враќам назад, и Македонија, Словенија имаше исто двајца врвни политичари со бекграундот на таа Сојуз на комунистите на Југославија, Дрновшек и Кучан. Ние имавме исто така врвни двајца политичари со бекграундот на југословенски политичари, Киро Глигоров и Стојан Андов. Разликата беше во тоа што словенците си го одбраа патот уште 1991 година, а ние до 1995 година, до атентатот на Киро Глигоров, се уште преговаравме со Слободан Милошевиќ по кој пат ќе киниса Македонија. И покрај напорите на политичката партија кон која што јас припаѓам, да ние гледаме нашата судбина да си ја земиме во наши раце, затоа што според мене, ако ние самите не си ги решаваме проблемите, кој од надвор ќе ни помогне да си ги решиме проблемите? Тоа е основната максима што јас во мојот политички ангажман 35 години и граѓански ангажман 33 години сум го градил за да сами си решиме судбината. И даде, наречиме, на некој начин малци и со Божја промисла и со тоа што значи признавање на вредностите пак на македонскиот правносен систем, 9 април 2001 година ние во Луксембург, сум бил таму, ја подпишавме спогодбата за стабилизација и асоциација со Европската Унија како една реформа на Европската Унија со која што земјите од Балканот добија шанса да преговараат за својата иднина како полноправно членство. Ние први пристапивме кон тој чекор и имавме огромни успеси во одделни сегменти, конкретно во агрокомплексот. Во рок од 2 години, 2001 и 2002, ги направивме сите реформи со помош, морам да кажам, на нашата сестринска партија ЦСУ, Христијанската социјална унија на Баварија, со тогашниот премиер на Баварија Волфганг Штојбер
кој што за среќа за министер, односно како што они ги нарекуваат тие комесари на Европската унија на земјоделство, беше Рихард Штајнер, човек кој што припаѓаше на ЦСУ. И со директни контакти, ова ќе го кажем, ќе го поврзам после со конкретниот заклучок на крајот, со директни контакти со Волфганг Штојбер, при посета на нашата македонска делегација со премиерот, со други министри, човекот, комесарот на Европската унија дојде 3 пати во Македонија и тоа што ни беше дадено како задача го исполнивме за 2 години и требаше само да поминат уште година и пол и од 1 мај 2004 година да се ратифицираат од 26 земји членки беа тогаш, да се ратифицираат договорите и ние ги поминавме сите трговски бариери и Македонија од 1 мај 2004 година е полноправна членка во делот на агрокомплексот во смисла македонскиот агрокод МКД, сега НМК, е кодифициран како европски агрокод. Значи ние во земјоделието, што за посебно за Источна Македонија, за Јужна Македонија, значи многу затоа што ние сме 21 година полноправни членки кои што можеме буквално се што е македонски производ во делот на храната, дали е тоа свежо, дали е конзервирано, дали е дехидрирано, дали е мрзнато, можеме да го излезуваме во Европската унија на берзите во Берлин, на берзата во Варшава, на берзата Бронише, на берзата во Франкфурт, каде сакате, и да продавате како да сте со нашиот код, вие веќе сте европеец. Во еден сегмент, само во еден сегмент, за 2 години, јас тврдам дека ако владите на Република Македонија беа доволно посветени кон своите исполнување на задачи во овие изминати 34 години, ние и во другите сектори на македонската индустрија, како што се пред се би спомнал машинската индустрија, кој што имаме големи, во индустријата на прехранената индустрија, еве тука имаме свидетел, јас памтам, кога сум дојдол тука да работам со исто како координатор на ВМРО ДПМН 11 години, 92 година, како почна да работи Винчини, памтам кога се отвори фабриката, памтам тука во тие посети и знам што значи растежот, пошто сум бил во мојот живот, 25 години сум работел во државна служба, 17 години сум работел во секторот на стопанството, во економијата. И во тој дел знам дека Македонија навистина има прекрасни луѓе, има прекрасни капацитети, има можности, пред се од една едноставна причина. Тоа сега сакам да се навртам, дека ние сме држава која што во овој момент немаме никакви загадувања, никакви товари во делот на отпадот, освен она што не знаеме самите да си го преработиме, да се однесуваме како циркуларна економија, да водиме грижа, создаваме вредности и употребни вредности и да спречиме, односно да обезбедиме свест, она што е мајндсет на македонскиот човек, како да го елиминира отпадот и загадувањето од она што ние го произведуваме. Ние друго загадување во Македонија немаме. Ние, за разлика од многу други земји, сме ја сочувале македонската земја чиста, сме ги сочувале водите чисти, сме ги спасиле езерата, сега Преспанското езеро треба да се спаси, го спасиме до Ранското и треба да се грижиме за тоа што представува перспектива на Македонија во иднина, ако сакаме Европа да не прими такви какви што сме, затоа што според мене тие теории, јас не сум поборник на тие теории, еве тука ќе имаме судија, ќе кажува, меѓутоа јас ги знам сите поглавија многу добро, 35 поглавија. Сега во 6 кластери поделени. Оние зборувања за корупција, криминал, Македонија, рангирања, Life Score Statistics, индекси на среќа, ние сме тука некаде од 83-то до 89-то место по сите индикатори, и по бруто општествен производ, и по бруто општествен производ пер капита по глава на жител, $8.600, $15.600 создаваме бруто општествен производ, паритет на куповна моќ ни е $23.000, со 24-та, и тоа естимација, значи прогноза, не е завршена, не се завршени сите прогнози. По индексот на среќа сме заедно со бугарите делиме место, они се 82-ро, ние сме 83-то, 5,37 индексни поени. Значи, ние не сме далеко, не сме толку лоши, за да ние чекаме на вратата да почнеме преговори, споредено со Молдавија, која што е 30 места за нас, споредено со Украина, која што е 50 места за нас, Грузија е тука со нас некаде, Грузија која што даде изјава дека до 2028 година ги замрзнува преговорите со ЕУ, затоа што не ги уважува националните интереси на грузиската држава.
во смисла дека Грузија сака да соработува и со Руската Федерација во делот на енергетските ресурси, а сака да биде и членка на Унијата во делот на што представува освојување на европскиот пазар и присуство на европските, би рекол, демократски институции, надзор над Грузија. Но не така, каде што има исклучивост. Знаете што е погрешно според мене во овој европски свет во моментот? Погрешно е што ние вас ве условуваат или сте со нас, или сте на другата страна. А такви условувања, такви уцени никаде не носат. Тоа или сте со нас, или сте на другата страна, води кон блокирање на Европската Унија, и сега говорам конечно за тој последен факт, зашто Европската Унија во овој момент треба да бидеме внимателни во чекорењето кон Европската Унија, да дуваме што се вика и на свеќата, затоа што Европската Унија во овој момент е милитаризирана, политичките елити се клиентелизирани, зависни од големите корпорации и банки. Еве ќе кажам два примера. За времето на Wall Street, кога пропадна 21 милиарди, односно кога се украдува 20.000 милиарди на берзата во Њу Јорк, знаете што се санираше во Европа? Европа издвои 10.000 милиарди да ги санира загубите на приватните банки, на Societe Generale, на Deutsche Bank, на Erste Bank, на одредени конзорциуми, а на граѓаните им рекоа сега треба да штедите, да бидете стегнати, да се грижите за себе самите, за да може државата да се спаси. И во тој контекст, таа е доказ како Европската Унија полека напушта таа социјална држава на благосостојба и се движи кон тој глобален политички проект кој што дозволува, да речеме клиентелистички, политичките елити да се грижат само за тоа што представува интерес на одредени корпорации. Дали е тоа Rheinmetall, кај што BlackRock има акции, дали е тоа друга германска корпорација, кај што шиитците од Блискиот исток имаат корпорации, но факт е дека тие елити народот во Европа не ги поддржува. Падна Делакро, Макрон дојде со поддршка по 20%, падна Шолц, падна зелените скоро во сите држави во Европа, изгубија во Австрија, и то добар политичар, не Хамер. Значи, едноставно поентата е дека европските народи им даваат црвен картон на оние политичари кои што залагаат за милитаризација, за војна, за стратешки победи. И тука Македонија треба да биде внимателна. Ние сме мала земја. Ние сакаме да влеземе во Европа, ама не сакаме да влеземе во Европа со попреченост, со бастун, наведнати, да можеме да исполнуваме секогаш ние сме спречувани со недемократски вредности. Ние сме прва земја во светот и единствена која што мораше да го смени името, за кое што не призна 136 земји и трите големи велесили во светот, Соединетите американски држави, Кина и Русија, и ние моравме да го смениме името со ветување од сите што во Скопје. Дека сменете го името, тоа е последниот чекор, вие сте исполниле се и веднаш ќе отпочнете преговори со Европската Унија. И што се случи? Се смени името така како што се смени, недемократски, без референдумска поддршка, и дојдовме во ситуација да дојде Макрон на 17. октомври 2019 година и да каже тоа што го направи Македонија е голема работа, голем чин, ама што да правиме, ние сега треба внатре сами да се реформираме. И во тој контекст Македонија мора да извлече поука. Да се вратам на мојата сентенца, ако ние сами не се грижиме за себе, никој нас од надвор не може да ни помогне. И токму затоа целата ова работа што се случува по нашата европеизација, јас ве убедувам, нашиот криминал и корупција се еднодневен промил од криминалот и корупцијата на Rheinmetall, на Lockheed Martin. Говорно зборува за тие кои што ја водат војната, кои што печелат за тоа што денеска и капитализмот се промени. Капитализмот веќе не зависи од производството, зависи од брзанската котација на акционерскиот капитал на големите корпорации. Зависи од брзанскиот индекс. Илон Маск заработи пред неколку месеци $30 милиона од една брзанска трансакција. Ние стануваме веќе, како да кажам, робови на таа информатичка технологија. Европа е заробена. Европа нема ни една информатичка платформа. Сите се или од Кина, или од Тајван, или од Соединетите американски држави. И Европа тука нема што да понуди. А ние европските граѓани, јас рачунам за европеец, тоа било нечто уште кога велам кога учев
70-тите години, мислев дека ќе доживеам, еве сега сум 68 години, дека ќе доживеам да можам да патувам во Европа како европеец. Еве, за жал, тоа се уште не е остварено, ама вие сте тука, се надевам дека вие ќе успеете. И во тој контекст мислам дека сето тоа што сме го направили како Македонија, во иднина треба да имаме само 3 задачи. 3 задачи треба да имаме. Ние сме зависни, имаме проблеми буџетски, имаме проблеми, ова година е проектиран дефицит 4%, околу 700 милиона евра. Ние имаме проблеми со увоз на енергија, тоа мора да го решиме, со наши сили, со гасификација која што правиме 30 години, за да можеме да ги трансформираме во когенеративни системи, ТЕЦ Неготино, ТЕЦ Битола, ТЕЦ Осломеј. Имаме, значи, проблем тие 300 милиона евра што ги даваме за увоз на енергија, со тоа да го решиме фондот за пензиско. Имаме увоз на храна милиарда евра, земја која што е членка на Европската унија во извоз на храна. Имаме 500 милиона евра извоз, милиарда увезуваме. Не можете веќе да најдете македонски производ на македонските пазари. 500 милиона евра сме увозно зависни во увоз на храна. Од Турција, од Албанија, сега од Грција, од Бугарија. Тие се земји кои што имаат развиени веќе системи како да го освојат пазарите. И третата работа, која што е многу клучна за нас, што мораме да освоиме, тоа е инфраструктурата, затоа што ние, јас ќе завршам со тоа, кога бев дете, патував вообичаено со воз, Кавадарци нема воз, Неготинчани се радува за тоа, но патував со воз од Неготино за Скопје, секој петок, мајка ми и татко ми живеа во Скопје, јас бев со дедо ми и баба ми, и се враќав во недела на училиште со воз исто така. Сега вие не можете да патувате со воз од Неготино до Скопје. Затоа што ве носат со автобус до мостот во Градско, па ве префрлат со автобус, затоа што заради штетениот мост, вие не можете да го помините мостот. Значи, тоа е клучно. Ако немаме железница, инфраструктура, ако немаме да направиме па и железница по истокот, повторно Кочани да биде поврзано со Скопје. Јас сум патувал од Ванче Прке, кога сум одел кај баба ми дома во Злетово, од Ванчо Прке сум одел со метро снег, па со возот лесно одевме, доваживме до Скопје. Сега од Кочани до Скопје не циркулира воз. А што е проблем да се направи по таа рамница, да се направи потоа и Кочани, па и Штип, Струмица, да се направи во Ландово, Струмица, да се направи потоа и други. Имаше доктор Александр Лепавцев со неговата книга Вие Вита, имаше прекрасни идеи како може да се развија Македонија во таа инфраструктура. Ете, толку јас сакав со овие неколку пристойно склопени реченици да представам од моја ъгол на гледање како се развиваше Македонија во тој процес на европеизација. Мислам дека многу направивме. Јас сум од тие луѓе кои што си ја ценам својата држава, си ги ценам сите оние жртви што ги направи македонскиот човек, и реформите обично се абстрактни поими. Она, како ќе ви каже Билјана Секуловска на телевизија, човек кој што 30 години зима пари од Сорос и кој ќе ви каже кој ќе ви рече, видете, ние знаете демократски вредности, демократијата е процедура. Демократијата не ги прави луѓето подобри. Не ги прави луѓето да бидат поефикасни. Само процедура, која почитува или не ја почитува. А која почитува процедурата, тој ќе успее во животот, ама за тоа да го направите, вие не сте виртуелно суседство. За да направите реформи, вие сте реален човек. Треба да живеете достоинствено, честно, принципијално. И јас верувам дека ние македонците во тој дел сме многу понапред и од многу други земји членки на Европската унија. Едноставно, јас секогаш кога зборувам во Брисел, вака завршував. Приметене ве молам, не сме најлоши. Не сме најдобри, ама сигурно не сме најлоши од сите членки на Европската унија. И благодарам за вниманието. Благодарам, амбасадоре. Следен за како говорник го имаме господин Глигор Цветанов. Нема да ви го представам, мислам дека сите добро ве познаваат тука, како стопанственик, кој што веројатно работи на локално и на национално и на меѓународно ниво. Како гледате вие на овие процеси? Благодарам, Ѓоко. Добро вечер до сите присутни, екселенции, градоначалници, колеги ротаријанци и гости. Најпрвен сакам да ви се заблагодарам и да ви посакам топло добре дојде во нашиот развоен центар и во Прогресив Академијата. Овој објект кој ќе имате можност да го разгледате подоцна е една кулминација на нашето 30 годишно работење
го отворивме пред 4 години и служи за развој на регионот, бидејќи нашиот регион беше доста неразвиен, со отварањето на автопатот, со експресниот пат, со отварањето и на овој центар, чинам дека веќе одеме понапред и ние не само да одеме кон Европа, него и да бидеме во Македонија, да бидеме малце понапред, да не сме толку заостанати како слепо црево што бевме порано. Како ја гледам, беше прашањето до каде сме со европеизација и како гледаме, да. Ја би рекол дека сме до некаде по тој пат и чинам дека таа европеизација е одреден процес, трансформативен процес кој треба да направиме трансформација на самите себе и на државата и на нас како граѓани, односно како општество во нашиот ментален склоп, нашиот менталитет. Што подразбира тоа? Да речеме, ја ќе кажам првично за мене, односно и за бизнисот, но ќе кажам малци како ја гледам јас малце Европа. Значи, ние кон Европа гледаме дека е нешто идеално или нешто што ние тежнееме да го достигнеме тоа. Можеби таа наша визија за денешната Европа не е истата што е била пред 10 години. Сепак и Европа има своји проблеми, сега се вртат повеќе секој кон себе, ги немаме тие лидерства кои ги имало порано во Европа, од, да речеме, од на Меркел, од еден, не знам, Берлускони или Митеран, или тие сите лидери кои гледале малце на Европската унија другачие. Сега и вие рековте дека има огромен промена тука, меѓутоа за нас како Европа ние како гледаме нешто да тргнеме напред, да бидеме подобри и да направиме да кај нас биде подобро, да нашата локална заедница, да биде и нашата држава попосакувано место кое ќе даде надеж за младите и за да останат овде и активно да допринесуваат. Бидејќи ние со тој сон кон Европа многу млади ни се оцелија во Европа, не ја донесовме тука Европа. Ние имаме стварно многу убава држава, имаме убави планини, убава природа, храна имаме, клима имаме прекрасна. Значи немаме ние некоја, не знам, суши или некои огромни, не знам, урагани. Ние имаме прекрасна клима која стварно е многу пријатна. Меѓутоа, ние таа не си ја гледаме, имаме неселектиран отпад, имаме загадување на воздухот, имаме лошо здравство, конфузно образование, ужас во сообраќајот, имаме слаба економија и ниски плати. Сето тоа треба да работиме ние самите, односно се тоа зависи од нас, од институциите, од бизнисите, од граѓаните. Сега ќе кажем малце ние што правиме овде како Мак Прогрес и Винчини како компанија, меѓутоа и ние самите не можеме, бидејќи треба општеството и сите бизниси да извлечеме поука. И ако сакаме тука да останеме, јас искрено, ја имам 4 деца, сакам моите деца да останат овде, да творат овде, да има и тие идеја, ќе одеме странство тука, никој не ќе да остане. Меѓутоа, чекај, што му фале тука? Ти можеш преку бизнисот, преку работата да го запознаеш светот. Можеш, морето ти е на 2,5 часа близко, планините ти се тука, значи, зошто ние, ако не можеме да бидеме Швейцарија, зошто да не бидеме барем на Словенија, која е помала држава од нашата и ги има истите ресурси како и ние. Значи, пак зависи од нас. Од старт ние како компанија, се што инвестираме, го инвестираме овде во Македонија, претежно во Виница. Имаме една фабрика во Прилеп, која ја купивме 2017, се вика Донија. Тоа е наш конкурент што произведуваше кондитерски производи. Ја купивме со цел да имаме како бекап план, ако Виница се оцели и нема никој тука, пошто сите викаа ќе се оцеле, и кој остане последен да изгасе светлата, и ние викаме, ајде ќе пробаме, не ќе му друга држава, ќе одеме да пробаме у Прилеп. Меѓутоа, ние умеѓу време работевме многу и со цела инфраструктура и со се, да последните 2 години состојбите се далеку сменети од порано што беа. У поглед на квалитетот на живот, у поглед на платите кои ги имат вработените.
Ние овде имаме во Виница 520 вработени, 25 во Блатец и 130 во Прилеп. Значи, на сите наши вработени се задоволни со своите плати. Меѓутоа, не е лесно да давате и добри плати, а на крај да компанијата биде и профитабилна, бидејќи ние немаме иста ефикасност, иста продуктивност како вработените во Европската Унија. Што подразбира дека треба да се додатно инвестира, дека нон-стоп треба да се работи на тоа. Понатаму инвестиравме во подобрување на условите за живот на младите преку едноставни нешта. Да речеме, кога почнавме да извезуваме моментално во 63 држави широм светот. Нашите гости доаѓаат, прво не може да стигнат. Второ, визи не им даваат, посебно тие од арапскиот свет, многу тешко за визи. Трето, нема кај да ги сместиме со квалитетен смештај. Они секогаш спијат во 5 звезди хотели. Значи, тоа се бизнесмени кои ние ги доведеме тука и они викат ти не сакаш да ти доаѓаме веќе. Моравме ние да правиме и хотел, моравме да правиме ресторан, моравме да правиме фитнес центар за младите, да правиме спортски клубови, чисто да има разни работи. Не дека ние си имаме златна работа, имаме супер бизнис кој треба да се фокусираме на него. Меѓутоа, сме работеле да направиме да биде подобро. И ја би сакал тука да упатам повеќе до другите компании и до институциите, посебно да видат да се подобрува тој економски амбиент, прво до креаторите на политиката, а второ и до бизнесмените, да работат, да инвестираат во себе и да веруваат во себе. Вчера имавме настан во Лидл, тука е Дарко, мислам, во Лидл, Македонија, они отвараат следна година, најверојатно. Имаше настан да презентираме ИФС сертификација, која е неопходна за да влезете да продавате во Лидл. Пред 60 разни компании, јас им споделив нашето искуство. Бидејќи ние пред 11 години го воведовме тој стандард и го обновуваме секоја година, се со цел да може да извезуваме. Сега они дошле, ни подаваат рака. Од нас ќе зависи дали ние ќе се прилагодиме, дали ние ќе станеме конкурентен, дали ќе го сертифицираме нашето производство. А стварно, ние како држава сме мала држава, мал пазар. Не можеме да имаме силни големи бизниси ако не извезуваме. А што може да извезуваме, што сме ние конкуренти? Можеме да извезуваме храна, може да извезуваме вино, можеме да бидеме туризамот да го ојачаме. Значи, работи кои треба да се фокусираме да работиме на тоа, да го подобреме. Сега, друго за нас не би кажал, ние инвестираме во образование, тоа е овој центар е отворен, работиме со средните училишта во Виница и Кочани, дел сме од дуалното образование, соработуваме со сите факултети, поддршка сме на сите, да речам, настани кои ги организираат општините, ние сме присутни. Кажам още две работи што ја мислам, а после ќе отвориме и дискусија. Што мислам дека економски е битно да сите направиме, да секој си ја направиме домашната задача, да креираме производ со додадена вредност или услуга и да пробаме тоа да го извезуваме, да се охрабриме да го извезуваме. За креаторите на политиките да се ориентират, односно политичките елити, да се ориентират вистински кон поддршка на бизнисот. Бидејќи декларативно многу години имало, јас сум дел и од Стопанската комора, стално имаме да, така, вака, меѓутоа кога дојде нешто до ефектуирање, многу тешко доаѓа тоа. Да се елиминира сивата економија која прави штета на редовната економија. И тука сме зборали, и тука е многу тешка волјата или тешка таа борба. За гасификацијата спомнавте, ние имаме 3 пати поскап газ, таму кај што го има од Бугарија, кај што нашите конкуренти произведуваат исти производи. А Виница не е ставена, еве конкретно ние сме голем потрошувач, не е ставена ни во третиот, значи дел. Прилеп што ја купивме фабриката, мине цевката, можда на 500 метра, ама у наредни 10 години нема да има газ. Бидејќи таму кај што има и Штип, да речеме не е пуштена. Идео неготино ја има направено, а не се пушта. Значи, многу работи се направени, доправени, меѓутоа фокусот не им е даден.
И отделно на ЕУ интеграцијата, мислам дека тука треба највеќе да забрзаме, бидејќи нам ни е судено да бидеме во Европската унија. Ние сме географски тука, а нашата трговска размена е, не знам точно, преку 80% е со Европската унија, значи извозот е можеби и повеќе во Европската унија, и тој договор за стабилизација и асоциација и тоа што го имаме ние безцарински е огромен поттик на нашето стопанство, да извезуваме без царина. А додека нивните производи постепено се укинуваат, да мислам да веќе се укинати. Може би и многу време изгубивме околу тоа и тоа е тоа. И уште една точка околу општеството. Мислам дека и она што, освен добрите плати, што младите и што луѓето го сакаат, луѓето сакаат да има и подобар систем со почитување на законите. Значи, ние имаме многу убави закони, не се почитуваат. Може би треба да направиме повеќе во дигитализација на институциите, да ја подобраме екологијата, да го елиминираме загадувањето. Ние како пример ќе ви кажам, како компанија, од фабриките наши, од сите фабрики, имаме комплетно рециклирање на отпадот во поглед на органскиот отпад, што се креира, се селектира и се од него произведува биогаз. Сета хартија и картон се селектира, се продава на откупувачи кои понатаму го рециклираат во производ. Пластиката исто така, стаклото исто така. Фолијата отпад на пакување исто така се рециклира. Останува само комуналниот отпад од тоалети, што е минимален, у поглед на тоа дека имаме 650 вработени и 15.000 тона готов производ годишно. Тоа е циркуларна економија. Тоа е таа. Сакам да бидеме компанија, може би прва во регионот со zero waste land waste, значи да немаме никаков отпад и работиме на тоа да го направиме. Понатаму една работа што сакам да ја споделам, а тоа е може би повеќе до нашите градоначалници на општина Кочели и Виница, да го средат сообраќајот во градовите, бидејќи на луѓето многу им смета паркираните коли по улиците, по тротоарите. Значи, луѓето сакат да живеат здраво, да пешачат, да одат. Значи, немате кај да одете кога сите тротоари се со возила. Мислам дека многу елегантно може со МВР да го средите и тоа, да им даете рок, месец, 2, 3, секој да си најде место да си паркира по дворови. А не дворовите да имат тревници, а автомобилот да биде или на улица или на тротоар. Стварно нема кај да се движите, излезете, ќе го видите тоа. И понатаму околу таа едукација за екологијата, селекција на отпадот, да се овозможи луѓето да го селектират. Ние поставивме доле автомат, кај што може секоја пластично шише или секоја лименка да се стави во автомат, добивате поени за тоа, можете да си купите венчини производи од тоа. Значи, со тоа ве наградува. Тоа е акција со Пакомак и тоа треба да го има шо повеќе, луѓето да се мотивираат повеќе. И мислам дека само така, ние, секој сам кај себе да си направи, институциите кај институциите, бизнисот кај бизнисот, граѓаните кај граѓаните. Тогаш може да викаме дека сме на пат до некаде, а може би ќе стасаме до Европска унија. Една од најпатриотските работи кои што може човек да направи е да работи на услови за да ги задржи децата во татковината, а не само своите деца, него и децата на своите соседи, на своите соработници, така да ви благодариме што вложувате во развојот на овој регион. Во однос на напоменавте економскиот развој, ќе ви кажеме на многу интересен податок од пред 10 години, но мислам дека сега многу промената ситуацијата. Имаше еден податок кој што велеше дека утре ако Македонија влезе во Европската унија, 99% од бизнисите ќе стават клjuč на врата. Односно конкурентноста на компаниите во тој период беше на тоа ниво. Сега, јас ми сметам дека во изминативе 10 години навистина се вложи многу труд да едноставно македонските компании бидат конкурентни и не само дома, него и на европските пазари. И напоменавте во делот на градењето на свеста, што е веројатно најтешкиот момент и е нешто кое што најдолго трае, а генерално политичарите не можат тоа да го верификуваат за време на избори, затоа веројатно најмалку работиме на тој дел. Ќе ви кажеме на анекдота. Поранешниот градоначалник на Скопје Коце Трајановски, кога ги градеше велосипедските патики во Скопје, отиде на состанок кај градоначалникот на тогашниот на Љубљана, за да види
што направиле генерално околу делот на инфраструктурата. И одговорот кој што го доби од лјубљанскиот градоначалник беше ние прво вика ги донесовме велосипедистите, па ги изградивме патеките. Значи генерално прво се работи на градење на свеста, а вие кога ќе изградите свеста, инфраструктурата е полесниот дел за изодување. Така да сметам дека ние сите треба, ако изградиме свеста, многу полесно ќе оди целокупната европеизација на државата. Сега, аз би сакал само пред да продолжиме понатаму да го извинам ректорот на Американскиот колеж во Скопје, господинот Маријан, односно професорот Маријан Бојаджиев, кој што поради здравствени причини не можеше да присуствува кога беше најавен оваа панел дискусија. Сега, поглавието 23-24 и веројатно во медиумите сте едни од најпопуларните изминативе неколку години, односно владењето на правото и правната држава се еден од клучните кластери во делот на, јас би рекол, пристапувањето на Македонија кон Европската унија. Сега, со нас го имаме судијата Александар Шопов. Кои се вашите гледишта, можеби, од овој аспект во делот на европеизација? Благодарам, Јоко, почитувани присутни, добро вечер и од мене, добро вечер до домаќините, пред се ротаријанци, јас сум тука и во улога на ротаријанец, на еден братски клуб, ние имаме убави односи со Ротари клубот Кочани Виници, на кој јас сум од Велес, иако работам во апелациониот суд во Скопје, почитувани градоначалници, почитувани дипломати, членови на Паневропската унија, почитувани гости. Концептот кој што го имам пред мене ми го променија инспиративните излагања на досегашните двајца панелисти и одличната модераторска улога на почитуваниот Јоко Лукановски во делот на тоа дека навистина сме на точка во Македонија, географска Европа, која е веројатно атрибут на она како треба да изгледа ЕУ, така? Ни представи Глигор што сам направил и како се себе реформирала оваа компанија, ова микросредина, и тоа би ни го дало ќе почнам од крајот кој што сакав да го поентирам. Ако формално тешко ќе стигнеме до Европа, ајде да донесеме таа Европа кај нас. Што значи сега од мојата улога на делот правниот систем и на чинителот внатре, практичар пред се, затоа што без правен систем или без владење на правото, веројатно нема демократија никаде во светот, уште помалку таа Европска унија кон која што се стремиме. Инспирација на секоја демократија е владење на правото како една категорија на тоа дека постои правда, постојат закони, постои имплементација, постои примена, секој е еднаков и така натаму. И тоа не е спорно. Крајната цел, патот до кој што треба да стигнеме, таа аспирација каде ќе се најдеме. И сега ако постои расчекор помеѓу инспирацијата и аспирацијата, вие сте утнале, сте тргнале за Гевгелија, ама сте фатиле на кај Куманово, па сега каде сум да се најдем. Тоа е тешко. Кажа Ѓоко, најтешкиот сегмент на тоа пристапување на сите овие држави кои што се аспиранти за членство во Европската унија се тие фамозни поглавја 23-24 на вести ги слушате, а тоа е областа на правосудството, антикорупцијата и така натаму, безбедноста секако тука влегува. И затоа ние треба да разбереме тој процес на европеизација, јас не го разбирам како да не треба нас народски кажано пусулче, сега сме членка на Европската унија и така натаму. Процесот на европеизација е во основа распространување на институционализација на правила, на постапки кои што ќе ги акцептираме како наши убедувања и норми. Затоа што луѓето ја сочинуваат државата. Ако се сменим, јас многу често знам да кажам, ако се смениме, ајде ние да отидеме во Јапан, јапанци, имав среќа да го видам тој Јапан лично и да сватам која е разликата помеѓу тоа некое совршено уредено општество, менталитетот и луѓето. Планини таму има и тука има, земјата е таа секаде. И затоа треба да дојдеме до еден сегмент на, особено ке владењето на правото, на правна култура, судска култура, како сакате кажете. Има истражувања на оваа тема и доста финансирани од Матра, ЕУ ги финансира тие проекти, каде што не анализираат судската култура на Балканот и што е тоа кое што ни прави проблем објективно, да при добри закони во основа имаме некаде проблеми во таа имплементација. Многу беше кажано, многу пати беше спомнат зборот реформи. Од кога е
еве независна Македонија, јас поназад нема да се враќам, бев основец своевремено, убава историска и колективна меморија, како рековте, амбасадорот Ѓорчев кажа. Реформи врз реформи, и ние сме константно во реформи. И тоа е окей. Ако реформите значат адаптација на закони, развој на законите, затоа што правото треба да го редува животот, а животот се менува. И микролокацијски земете, геополитички животот се менува, се дигитализира светот, мора да се движиме напред. Меѓутоа, реформи и во сваќањата на оние кои што треба да ги примерат тие нови закони, ни се насушно потребни. Беше спомнато дека бевме прва држава која потпиша и ратификуваше инструмент тогаш, веројатно тогаш измислен како концепт како да не стават во таа лента нас, па последователно и нашите соседи во тоа членство кон Европската Унија, заради да се адаптираме, да го адаптираме системот. 2001 беше подпишана, 2004 веќе беше ратификувана од земјите членки, така да стапи на сила. И сега јас не би бил правник во основа, ако не бидам малку досаден, како беше амбасадор, оној збор, ние правниците знаеме да бидеме суопарни, ама тоа ќе го направам на најразбирлив начин. Уште тогаш, во таа спогодба, која што е наш извор на право непосредно применлив, зошто? Заради тоа што е ратификувана со закон. Значи, таа има супранационален ефект над нашите закони. Стои измеѓу Уставот, како сите други меѓународни конвенции и договори што сме ратификували, и законите. Така да таа е извор на наш, ајде да наречеме закон едноставно. Има две важни работи, кои што од правна гледна точка се битни. Имавме обврска, уште тогаш ја преземавме, да го хармонизираме нашето право, да го хармонизираме нашето законодавство. Тоа значи се што е извор на правото на Европската Унија, тоа што го носи Европскиот парламент, тие регулативи, тие директиви, тие нивни секундарни извори на право кои што се применливи, ние да се усогласиме на домашен терен, нашиот закон да го адаптираме на тоа, или читај со други зборови, да препишеме тоа што регулира тој извор на право, тука да го направиме закон. Значи правно се движиме кон Европа. И можам слободно да кажам, одговорно да кажам, дека ние сме махери за тоа. Ние имаме перфектни закони како закон. Менуваме, гледате службен вестник, 365 дена има во годината, знаеме по 400 броја да извадиме одредени години, по 2 на ден, значи тоа негош има и по 3, па ајде викенд ке одморат. Оние кои што продуцираат прописи, нели, системот знаеме кој го сочинува, и тоа е добро ако се движиме кон тоа. Меѓутоа има една втора поважна работа. А тоа има една норма таму во таа иста спогодба која вели додека стане членка ова кандидатка, аспирантка земја кон ЕУ, должна е да и во примена на своето домашно право, хармонизирано или не, се едно, да го толкува на оној Euro-friendly manner, на Euro-friendly конформен начин, согласно со ставовите на тој Европски суд на правдата во Луксембург, согласно со размислите на Европската Унија. Што сака со други зборови да каже? Ке го направите хармонизацијата како процес, ке напишете закони. Менјајте се тука, толкувајте го правото, како што тоа го резонира судот во Луксембург, таа е институција која што е на Европската Унија, еден од официјалните органи, која што го толкува европското право како треба да се имплементира. За жал, тука малку ни е тој процес побавен. Ако ние брзо хармонизираме, тешко се себе реформираме како едни нормативисти, бидејќи ние сме правници од оној стар систем, тоа е традиција, нормативизмот е изразен, ние сакаме се да ни е напишано и полека тука треба да се реформираме. Нема да зборувам зошто формално не сме, и тоа не ми е ни област, нити тоа е повеќе за политичари, за аналитичари, зошто имаме блокади и пречки на патот кон Европа. Меѓутоа, европеизацијата, повторно ќе кажам, за мене, лично и како граѓанин, и како чинител во правосудниот систем, е во суштина да го европеизираме нашето постојно право и да се адаптираме ние да го применуваме онака како што тоа е замислено да биде. Затоа што без ефикасен, без ефикасен, независен, транспарентен правен систем, немате ни правна држава, без правна држава немате ни демократија во основа. Проблемите се провлекуваат со години наназад од аспект на тоа како ги применуваме законите. Ако се согласиме сите дека имаме закони кои што се нормативно уредени
согласно со постојното модерното европско право, ние во основа имаме традиционална врска, германското право ни е блиско за да препишуваме закони. Зборувам дали е тоа од економска област, кај што јас потесно работам, дали е тоа кога видите законот за стечај, ќе видите таа трансверзала Германија, Хрватска, пошто со Хрватска полесно па се разбираме и полесно ќе ги транспонираме хрватските закони, кои што се па потекнуваат од Германија, меѓутоа ние имаме добри закони. Тоа е не измисливме ништо да кажеме дека не ни се добри законите. Проблемот каде е? Имплементацијата. Не зборувам само за судството, за сите институции на државата. Тука и судството не го амнестирам, бидејќи е многу популарно сега судството и се трудам да генерализирам мојата поента, да не се фокусираме само на судството и фамозната доверба или недоверба или оние на ниво на техничка грешка, веќе што велиме 2%, кои што не знаеме од кај излегува, ама го прими тоа народот и сега тешко се враќа недовербата. Тоа е како кај луѓето, сега знаете, тешко, лесно се губи, а тешко се враќа. И во суштина ние го имаме тој расчекор помеѓу добар закон и имплементација на тој добар закон. Како држава, како систем. За да го надминеме тоа, бидејќи нема друго чаре во моментов, освен да ги разбереме законите и да ги применуваме така како што треба, тоа е да се себе реформираме. Тоа е тоа што погодбата ни го вика, кога ни вика читајте ги законите, па макар и ваши, не хармонизирани, во манирот на ставовите на Европскиот суд на правдата и во манирот на Европската унија. И сега да се вратам на правосудството како еден систем без кој што рековме нема нити демократија, камоли вредностите на она што значи европеизација на Македонија. Ние имавме систем каде што судиите, па и обвинителите беа избирани во собрание. 2005-2006 се сменија тие уставни состојби за да дојде до уредување да се направат независни тела со собствен независен буџет, кои што сами ќе ги унапредуваат, избираат нашите колеги, суди и обвинители и така натаму. Се покажа низ историски веќе 20 на години наназад дека и тоа не е доволно очигледно како систем доаѓа до одредени девијации кои што секојдневно гледаме како ја разоруваат од внатре таа и така мала доверба. Моето лично мислење е дека премногу сме изложени не судството, него одредени категории, да кажам, на носители на јавни или некакви функции кои што се подложни на јавна критика, и тоа е многу нормално, на генерализација. Заради тоа што никогаш нема да се согласиме веројатно на тврдењето дека сите се корумпирани, сите се нестручни, сите се на некој начин негативна слика за една фела, па нека бидат тоа и лекари, нека бидат тоа и полицајци, нека бидат тоа и суди и обвинители. Сигурно има квалитетни, добри, честни, посветени, светли точки во секоја од тие фели. Во обратна насока тоа би значило ајде да видиме со име и презиме каде е проблемот, ако веќе проблемот го лоцираме и од тука да се тргне. Некако состојбите налагаат да и другите две власти, освен судската, не е таа трета, нели секогаш велиме таа една од трите власти, како да обструираат, зборам историски наназад, не зборам денешен контекст. Значи, еве цела деценија или две наназад откако се воспостави овој нов систем. Зошто го велам тоа? Никогаш судовите не го добија процентот од БДП кој што треба да биде дел од тој независен судски буџет. Законот вели дека 0,8% од буџетот на државата отпаѓа на судската власт. А судската власт има независно, самостојно буџетско тело, тоа е судски буџетски совет, кој што треба да ги менаџира тие пари. Нормално тука е завод за ревизија, тука се сите системи кои што државата ги има воспоставено. До сега најголем процент што го добила судската власт е 0,38. Тоа не е ни 50%. Да биде несреќата поголема, независноста како поим, еве и во фамилија независни се децата, тоаш кога ќе почнат да печелат, некога ќе наполнат 18 години. Од аспект на независност, така, еве народски велим. Финансиска. Ако немате вие финансиска независност, основно веќе немате натаму ништо.
Што ми е поентата? Во судскиот буџетски совет нормално има члени од извршната власт и тоа е природно. Касата е на едно место државна, треба некој да знае што се случува, затоа што не може наеднаш да ги испумпате ви тие пари, треба буџетот да биде во една балансирана состојба. Но вие имате состојба да судовите се и обвинителствата, ова е аплицирано подеднакво, кога велам судови слободно адресирам на двете. И вие имате состојба кога технички кадар кој што е насушен во тие институции, кои сами по себе се преоптоварени заради недостиг на кадарот кој што е суштински, а тоа се суди и обвинители, имате кадар кој што случајно, еве не велам барам нов вработен. Зборувам и од позиција на искуство јас сум и поранешен председател на суд. Значи практично сум го доживеал ова, не само да го читам. Случајно ви се испразнува човек, оди или во пензија очекувано, или не дај Боже ќе почине или ќе даде отказ, ќе замине од државата. Тоа е и низ цела Македонија состојба. Вие морате да побарате согласност од министерот за финансии и од министерот за информатичко општество и администрација, и како се вика сега, дигитална трансформација. Вие немате, значи, не е упразнето, односно упразнето постоечко место кое што ако овој останеше, таа плата веќе беше таму. Тоа се провлекува со години, па да кажем и со децени. И од тука, тоа е еден тригер кај што извршната власт како да не сака да го ослободи судството, бидејќи повторувам финансиската независност и таа состојба на движење на кадрите во судството треба да биде навистина управувана од внатре. Тоа и тоа само управување кое што беше концепт. Се случуваат блокади на процеси. Ние направивме Академија за судии. Тоа е модел на Европската унија, француски модел под патронатот на Европската унија, направена, финансирана долго време и до ден денеска со разни проекти. И таа академија постои до ден денес. Ако не прашате нас од фелата и судии и обвинители, никој критички не е настроен кон неа, затоа што таа е сепак еден дом, еден расадник на нови кадри. Јас и самиот сум ја поминал пред 16-17 години, веќе помина таа академија пред да бидам избран за судија и знам што ми овозможи. Тоа е еден систем кој ви дава, буквално системот на тацта го добивате од државата, да го вие пројдете низ целиот, да се едуцирате теоретски, без оглед што сте завршили факултети, правосудни испити и така натаму, меѓутоа и практично. И тоа е така во цела Европа, да не речеме во цел демократски развиен свет. Постојат школи преку кои се доаѓа. Меѓутоа и тука гледате што ни се случуваше во изминатите пред неколку години. Сите сме свесни за некои процеси, па фалсификувани не знам како беа сертификати, па од тоа произлезе и кривичен предмет, меѓутоа повторно тоа зборува за нашата култура, за нашата свест. Затоа што академијата кога објави оглас не кажала па примаме и со фалсификат. Некој граѓанин му текнало дека чека па ја и ова да пробам, па може ќе станам судија обвинител. Да бидеме отворени. Значи системски сме со проблем на себе нереформирани. Ние сме во деевропеизацијски процес, ако земете како се по нешто ќе ни текне од оваков калибар. А тоа спота натаму се генерализира, па целото петно ќе дојде на институцијата. Како да таа им каже, ајде повелете и вакви кадри може да дојдат. И некако тука мене генерализацијата повторно ми пречи да ние излеземе од тој процес на ниска доверба или недоверба. И затоа сметам дека имаме потреба од навистина проактивност од внатре. Ако сакаме да ги исполниме кластерот 23-24, кои што се најзахтевни, ние мора да покажеме перформанс. На хартија сме супер, ќе повторам. Европа бара перформанс. Имате назадување во некои процеси, тоа ќе ви го каже Европската комисија, секоја година добивате извештај, исто како што и Стејт департаментот тоа го прави. И тие се отворени, тоа нема многу ракавици во тој вид на дипломатија, затоа што тоа е тој процес на реформи. Кога имате назадување, практично е. Знаете дека може да осамне име и презиме на граѓанин, функционер во тие такви извештаи. Тоа не е случајно. Тоа треба да го извлечеме како поука, тоа е моje лично мислење, овде ги изнесувам моите лични ставови, сепак ја не представувам институција, да тука да бидеме на чисто секако, дека и ние дома треба така да правиме. Имаме, знаеме, имаме систем, само треба да сакаме. Да ги лоцираме дефектите, ама треба волја од сите чинители. Ниеден процес никој да не го блокира, секој да биде во својата поделба на власта, и така е замислено на троделна власт, каде што се балансираат, се има едној систем на checks and balances, меѓутоа не си интерференс нема од аспект на тоа да те уназада.
или да те за нешто држам. Тоа е, за жал, мој поглед на состојбите од аспект на тоа каде ни е недостигот да се ослободиме, меѓутоа повторно себе реформирањето ни останува најголем предизвик на патот до Европската Унија. Нема да зборувам за конкретни проблеми, веројатно тоа ќе произлезе од некоја дискусија и колку смеам и колку професијата ми дава да одговорам со задоволство би го направил тоа. На крај ќе заклучам дека нас на вистина ни е потребна Европа час поскоро тука. Меѓутоа, фактот што тие сите процеси, политички блокади и меѓудржавни недоразбирања кои што ни стојат очигледно на патот, бидејќи ќе се согласам, беше спомнато, не сме најдобри, но не сме најлоши. Ја би рекол дека од последната тура на примени, од правен аспект зборувам, држави, не сме далеку полоши, не сме, напротив, сме подобри. Затоа што, да бидеме реални, последните приеми во Европската Унија на држави членки беше на еден фаст трак, кај што ние сме сега далеку понапред, каде што они беа тогаш. Во некои аспекти, можеби и сега сме формално реформирани, соодветно и повеќе од одредени држави кои што се актуелни. Поентата ми е дека мораме да се реформираме сега како индивидуи, за да можеме да ги имплементираме тие добри закони кои што ги препишуваме или ги имплементираме, и тоа е така и тоа така треба да изгледа, затоа што само индивидуите ќе направат реформирани институции, а реформирани институции ќе направат тоа што се стремиме, а тоа е владење на правото, тоа е систем, тоа е вредности, тоа е таа судска, правосудна, општествена култура која што треба да ја осетиме на крајот на денот сите, за да немаме обиди да ги враќаме децата само заради тоа што ќе имаме, нели, урбана средина, па еве сте направиле во Виница се што треба да ги задржите, туку тие деца едноставно ќе веруваат и ќе им биде убаво дека живеат во еден систем. Ако нема систем, нема држава. А системот сме сите ни. Системот се и тие кои што се обидуваат да влезат во, а не се дел од натрешниот систем, значи системот се и тие што со фалсификуваниот документ ќе тргнат, значи од дома кога ќе излезе, и тоа е системот. Сите треба да се реформираме за да дојдеме до една ситуација каде што навистина правото би владеело, а тоа ќе значи дека сме Европа дошла кај нас. Ме потикнавте за две многу битни работи, а тоа е дека во 2019 година, мислам дека тоа го напоменава Саро Ѓурчев, кога ги воведоа новиот механизам во делот на евалуација за тоа дали сме исполниле одредени критериуми, мене она што ми се допадна генерално е тоа што еве сега се случува процесот со Србија и со Црна Гора, затоа што ние генерално бевме, и вие го напоменавте, ние сме многу добри махери во делот на штиклирање. Значи, ќе ни дадат одредена задача, ние ќе ја завршиме, ќе ја штиклираме, после тоа не ја практикуваме. И она што се воведе како механизам, и денеска представува проблем и во преговорите што ги прави и Црна Гора и Србија, кои што се веќе се отворени голем дел од поглавјата, е моментот дека вие ако само сте го штиклирале, а реално не го практикувате и не го имплементирате, може да ве вратат повторно на самиот почеток. И за мене, иако многу го критикува, јас велам одлично, затоа што навистина нашите политички елити беа навикнати само да го штиклираат моментот без оглед на тоа дали носи одредена суштинска промена, односно дали таа промена се практикува, и тоа е нешто кој ние ќе треба да го, односно според мене ќе ни помогне на нас да одредени работи не само законски ги ставиме на хартија, него правиме и практична примена на сето тоа. И една друга многу битна работа, вие што напоменавте во делот на каде Македонија котира во делот на членките со Европската, односно на Европска Унија, ако говориме за економски, правосудни, одредени други сегменти, Европската комисија е таа која што ги дава препораките. Што значи дека ние веројатно како држава многу одамна ги имаме исполнето критериумите за почетока во одредени случаи и за членство. Она што веројатно не достига, и тоа веројатно сега ќе го разговарам и со ценетиот професор Кекеновски, одлуката за прием на членка не се базира само на економски или било кои други параметри, таа е политичка одлука која што ја носи Советот. И мораме секогаш да бидеме свесни дека и покрај одредени сегменти ние можеме да бидеме најдобрите, најубавите и така натаму, но доколку не биде донесена политичка одлука за тоа да се направи, ние нема да го направиме тој чекор. И тоа беше еден од пораките кои што ние бевме на Генералното собрание на Меѓународната паневропска унија, која што се одржа минатиот месец во Страсбург, каде што јасно нашата делегација каже дека Европската унија ако сака да си го зачува својот углед и на некаков начин
да направи прогреси во делот на својата економска и безбедносна политика, треба уште утре да донесе политичка одлука за прием на земјите од Западен Балкан, и тоа нема ништо да ја чини од аспект и на економија, нити на одредени други работи. Сега, како велат на англиски, the last but not the least, нас збор на професорот Кекеновски, кој што ќе ни говори повеќе од аспект на некои глобални политички и економски параметри кои што можеби ќе треба да внимаваме или треба да ги имаме во предвид или може да влијаат на нашите евроинтеграцијски процеси во едни. Професоре, повелете. Благодарам на Пан Европа, на Андреј, на овие другари, на Кире, кои на некој начин ќе ме прашаат зашто идеш тамо, знаеш, јас сум емотивен човек, па идам заради него, па овој другар, па зашто идеш кај тој, па идам затоа што го знам или почитувам. И обично кај нас кој ќе рече да бе идеш ти кој тој, ама знаеш тој е од таа партија, овој другиот е од оваа партија. А ја во принцип секој пат сум ги гледал луѓето и сум ги гледал како да речам онаа поделба дека нема нации, сега вика 200 и кусур нации, 5-6 000 јазики, има само добри и лоши луѓе. Би сакал ја убаво ве слушнав и вака си читам нешто по интернет тука за да видам како вас да ви биде интересно и како вие да разберете што се случува. Бидејќи, еве и на Ангела, пошто Ротари, ја после враќањето од MIT и од Харвард, ме замолија да основаме првата Ротари International и бев на некој начин и иницијатор у таа првата група. Еве, баш ми е драго што има такви личности како неа и други во оваа структура, еве го, Ацика од Свети Николе, кои помагаат на оваа работа да стане убава идеја. На одење навака моравме да застанеме кај Радко, заради тоа што тој е некој хедквотер за овој регион. Сакам да кажам, како викаат Господ Исус Христос кога одел, му рекле, бе, како одиш ти преку водата, идете по мене. Он како проаѓа преку водата, овие што го следат, пропаѓаат у водата. А он им вика, кажете им ги камењата на кои стојам. Овие за кои ги спомнав сега, за мене се камењата на кои стојам, преку кои преминувам и преку кои доаѓам. Сега го гледам мојот школски, кои сме биле у Москва 86-та година и бевме една фина генерација која после Москва, Ленинград и Киев, кога се вративме у Белград, сите не прегледуваа, бевме баш тој ден кога бе пукна Украина и нуклеарната електрана Чернобил. Тоа е оваа приказка зошто сум овде, ама пошто гледам фина екипа овдека, сакам да бидеме малце попрактични, не јас да ви кажувам, или ова што секој од нас по нешто ќе каже, да ве натерам да размислуват. Секој од себе да се праша, затоа што никој овде не е паметен, најглупи биле тие општества кои имале свој лидер. Да знаете онаа приказка за Водач и за Радоје Демјановиќ. Радоје Домановиќ вика, абе, слушај, него прашај ти него, он знае каде е, годнел тамо испокршиле еднашка 300.000, еднашка 200.000, кој што бива па преку Албанија, па тамо, па мамо, тоа е асоциација на Пашич, и на крај кога дошле, овие виделе дека Водачот е слеп. Значи, ајде да се подпреме сите на својата логика. Ајде да се подпреме на нашата стара логика, на нашите стари приказки, ако сакате на нашите локални приказки. Точно овде е почнат огинот на македонската револуционерна борба низ една Голгота. 15 ноември. Тоа е заслуг на Свети Ѓорѓија Мрсен. Евиничката афера, од тепање завршуваат десетина луѓе починуваат, 200 и кусур се инвалидизирани, над 500 се заминати. Вие знаете оваа приказка, затоа што сакав да кажам да ви ја доблизам оваа приказка, што е Европа и што сте вие. Никој пут не прашувајте што е Европа, а што сте вие. Секој пут прашајте се што сте вие, за да биде Европа тоа што мислите дека е. Европа, ова за која збориме ние сега, дај да бидеме малце прагматични, е една СФРЈ у заоѓање. Првата Европа. И би посочил неколку имиња. Не е Љубомир Кекеновски, Петре Митре, Трајан Стојановиќ, Фернан Вродел, Арнолд Тојнби,
прочитајте и видете каде е Европа. Европа е која ќе го поминеш Хелеспонд, првата Европа, тоа е кај Кукуш, втората Европа, тоа е кај Пела. И затоа тој во својата книга пишува Балкански цивилизации, првата и последната Европа. Ние таа првата ја заборавивме и некој со Преспанскиот договор ни забранува да се вратиме на неа. Оваа последната Европа, што мислиме дека е последна, ќе не врати на нашата прва Европа. И затоа мислев дека историското памтење, што се случува со тој Георги Иванов, шефот на овој комитет тука на ВМРО, од кога почнува испитот, односно Голготата, како оние последни 3 дена од Господ Исус Христос. Кога он им кажува на тајната вечера, од сега ќе почнете да ме предавате. Нашата тајна вечера беше во Виница и нашата тајна вечера беше тогаш кога ја доведоа во куќата да ги каже каде се пушките, бомбите, целата структура на Скопскиот револуционерен округ. Што доведе до тоа? За да видите кај е кочани у таа приказка. Доведе во една Голгота која не доведе до Асно. Ние никој пат не прашуваме, стално прашуваме тамо. Не, секој пат ќе почнеш од себе. Од себе, од татко ти, од дедо ти, од твојата нива, за да ја разбереш Европа, а би рекол Европа да не разбере нас. Бидејќи ние немаме проблем у комуникацијата, имаме проблем со собом, што ви кажат. Прашај 10 души у Македонија, има 20 различни мислења. И сите странци викаат тоа, ќе сретнеш 3-4 партии, сите вика различно зборат. Ќе сретнеш 3-4 партии од, речеме, албанскиот кампус, сите исто зборат. Значи, ние имаме, тоа што вика Роберт Лукас, академик, Нобеловец по економија, incentives, какви поттикнувања даваме. Јас ова не го зборам за мене, ја ова го зборам за вас, заради тоа што вие во секојдневниот живот се среќавате со срби, со бугари, со грци, со германци. Какви поттикнувања даваш, ако ти му кажеш на овој, бе, друже, ние бугари сме овде. Па дојда србите, ми кажа, ние со србите најубаво живеевме. Ние имаме проблем со себе. И затоа, додека не го решиме проблемот, го гледам овој Малиов тука, додека нив не им оставиме капитал да згазнат на здрава даска, ние ништо не сме направили. Никако образование, ова со образованието, Голда Меир вика, оној момент кој ќе се изедначи предавство и во образованието, со смртна казна ќе имате држава. Нема држава. Кина, Турција, Русија, нема голема империја, која, ова што рековте заради корупција, нема смртна казна. Мала држава е Македонија. Меѓутоа, можеме ли ние да ги одведиме тие што направија бизнис од предавството? Можеме ли да ги одвоиме тие? Forbes, сега зборуваме, 47 милиардери у Србија, на 5,5 милиона. Има помалку милиардери у Турција, има 25 милиардери во Швајцарија. Има 33,000 милионери. Да не ви ги кажувам бројките за нас, секој негде ќе се најде. Не е неважно. Ова што викаме дека се они корумпирани или ние. Не, пер капита, ние сме најкорумпирани. И затоа ни се случува ова, дали ќе ни падне нас на стрешница, или некој дамаклов меч што над секој од нашите глави стои, мораме да бидеме елементарно честни, да видиме дека ние стварно мораме да ги решиме тие проблеми за себе. Затоа што не заради Македонија, ние сме веројатно последни, како викаат турците, од сите на Балканот, на македонците, најнакрај им доаѓа паметот. Ама има една добавка што ја викаше Сулеман Демирел, ама тој памет, вика, што им доаѓа на македонците, би сакале ние да го имаме. Проаѓаме боси по жар. Избориме за, како да речам, за теми кои мене ми сметаат се неважни за нас. Овој момент, 6 март, ден после смртта на Сталин, 3 дена после Сан-Стефанска Бугарија. Имам дојам 2025-та. Као да се наоѓам у 90-та година, кога се распаѓаше Југославија, и кога како асистент на факултет ставив еден календар на овие комитиве.
Имаше некој македонка тамо кај нас у Чаир и тој правеше календар како јас и што ги прави сега. Методија Патчев, ово она. Малце непријатно, меѓутоа денеска се тие во владеачката, да речам, партија најголемите, вика добро бе кекен, како ние сега ќе браниме, ќе растуриме ние Југославија, со овие комитиве ќе бидеме против Милошевиќ, не можеме да направиме. Имам дојам дека се случува нешто друго. Јас тоа им го кажувам, абе другари, ние не го браниме, не ја браниме Југославија. Југославија растура некој друг поголем. Ние треба само да си го бараме чарето. Нити сме ја направиле таа Југославија, пошто тоа е српско-хрватска приказка, пошто они го решаваат нивниот проблем. Нашиот проблем е и нашата е акционо Народно-ослободителен комитет, и Глигоров, и Кузма Јосифски Питу, 42 година викат нашите интереси се Балканска федерација. Тоа го прават сите и во Софија, и во Солун, и во Женева, и во Париз. Зашто? Затоа што тоа го решава македонското прашање. Значи, ајде да не бидеме европејци, ајде да не бидеме југословени, ајде да пробаме да видиме што значи да сме македонци. Ова што рече професорот од книгата, меѓународни економски односи, истата приказка од Жикон, таа книга беше уствари од Љубиша Адамевиќ, човек кој е 95 години. И сега имаме заедно, баш сега за некоја недела, заеднички докторски одбрани, советник на Тито. И тој викаше, Ари Донжиков се сеќавам на тие прашања на Прозиклонски, викава, добро кекен, како е ова, вика, логично, Европа таја истата натера да се обединува, а нас сега ние, вика, ова Југославија, Балканов, ќе се разединуваме. Еве сега се новите јастреби у Босна, како ќе се тепале, па која планина, кој рид, до каде ќе го носат ово, ја им викам, знаете што, ние живееме во еден парадокс. Босна, како и да ја земеш, има утравник на Дрина е роден Андрич, од татко Хрват, на едниот крај. Па имаш скрос некој таму у Ливно, Дувно, Гацко, у Мостар, Хрват кој живее у истиот дел. Да не зборам некој од Требиње кој има и во Вишеград и у Бања Лука. Значи, тоа било нивна потреба. Јас ќе се чувствувам стварно добар и сигурен, и кога немам некој таа Европа дека не сака или колку што ќе се сакаме ние, колку што се почитуваме ние, толку ќе не почитуваат они. Зошто не ми е јасно ни еден овие 30 години не им рече, абе другари, ние го направивме ова у Анте Марковиќ еден премин клепало и не можеме пешки да поминеме од Македонија у Македонија. Тоа не е национално прашање, тоа е цивилизацијско прашање. Ние подпишавме Преспански договор, се можно, име, презиме, лична карта, не смеш да збориш за античка, не смеш за средновека, а они нечат Маркова нога, од која за сите, од таа страна е по-логично за 15 минути да дојдат у Ресен, а не да дојдат за саат и пол преку Битола, не го отвара. Значи, ајде да бидеме малце практични, барем толку колку што се бугарите. Ни треба ли нас Европа во која ќе ни го негираат ова? Ни треба ли нас таква Европа? Во која ние сме, не знам, во фуснота, па северни, па вакви, па такви. Влеговме во погрешен воз. Сите станици сега за нас се погрешни. И сега, у таја Голгота во која тргнавме ние 1897 година од овде, ова е само една станица. Имаме добри и лоши моменти, еве кога сме баш кај регионов, да кажеме, една жена, Малина Попиванова, кои биле македонците тоа време? Немало интернет, немало пари, немало црква, немало универзитети, никој не стоел зад нив. Земете ги, тие биле до Јосиф Висарионовиќ. И тие точно знаеле што да побараат за Македонија. Четвртата рехабилитирана на списокот после Хрушчов. Кој е Методија Шаторов Шарла од Прилеп? Човекот кој Мао Цетун го воведе во партија. Инструктор на Комунистичката партија на Коминтернат. Човекот кој на Пета земска конференција ги одреди прашањата и ние затоа не заради снегот паднал не сме стигнале на Авној. Глупости. Ние сме имале свој интерес.
Тоа што полковникот Донован го вика, овде нема комунисти, овдека се националисти. Овдека се луѓе што сакаат да си го решат својот проблем. Сега, тој проблем има нешто што се вика достоинство и морал. Ако ние сами не се почитуваме, ако ние сами не си ја знаеме својата приказка, затоа што е битката? Што кажува Арнолд Тојнби. Па и Горан Стефановски на една, кога он влегуваше во економија, Бог да го прости, вика, знаете што? Секој пајак ќе влезе, вика, тамо, вика, во ќошот и секој плете своја пајажина. Секој народ си има своја приказна. Еве, прашајте се вие, таткото и дедото, децата и внуците, која е вашата приказна? Кои сме ние? Што сакаме ние? Ако ние со еден договор се откажуваме од средниот век, со другиот ни викаат дека не сте у античко време, нема компромис околу тоа. Нема, не може да има компромис околу тоа. Апропо влегувањето во Европска унија, ова што рековте во Луксембург, јас бев дел баш од подпишувањето на спогодбата стабилизација 98-99 и во Загреб 2000 година го подпишавме договорот за стабилизација и асоциација, кај што моите пријатели, денешни министри во Бугарија, стана само да бидат дел од делегацијата во Брисел и дел од неколку преговори кои сме ги воделе таму. Некој рече овде, вика, немало политички, дека нема економски критериум. Валери Жискар д'Естен рече, последната земја која ги исполнила сите критериуми за членство во Европска унија е Австрија 73 година. Се друго, ајде да бидеме сензибилни. Се друго е интерес, дали ќе биде сега Естонија, Литонија, Литванија, Бугарија, Романија, Чешка, Словачка, Полска, плацдарм за ова што се случува во Украина. Сакаат да внесат Бугарија во еврозоната. Знаат дека тоа треба некој да го плати францускиот дол. Ја внесува Бугарија во Шенген. Негдека треба да се враќаат бегалците. И сега во Бугарија, за разлика од кај нас, дали има подкасти, историчари, институции, го зборуваат тоа. Јас искрено не можам да гледам телевизија да не ме навреди, како некој да ми ударе шамари кога ги гледам овие, зашто збориме ние, а што се случува. И затоа ја правам таа паралела со Југославија. Многу луѓе, да не зборам колеги, 90%, гласавме ние на наставнички совет на економски факултет за некоја Милошевиќ донела, ние ќе гласаме за Милошевиќ. Викам, ние сме економски факултет, нямаме ние потреба да гласаме за Милошевиќ. Не, мораме ние да одиме таму. Ајде сега да не ја браниме ние Европска унија поише од европејците, од французите и германците, од британците кои киднаа, од Романија и кои има некаква корист. Ајде да бидеме тоа што треба да бидеме, бидејќи кога ќе седнеш ти на маса на преговори, ти треба да му кажеш твоите интереси. Не можеш ти да му кажеш него приказка, не знам, дека судството ни е такво или зашто имаме ние 2%, па он ќе ти помогне тебе. Си оди еден свет кој го познаваме до сега, Обединети нации, Светска банка, нов, и доаѓа се најавува еден друг свет кој не се родил. Тоа е како у јајце, знаеш, кој ќе сетне кокошката, треба да одлежи, да има доволно силно пиленце што ќе го скрши лушпата, за да се роди тој свет. Ние треба во овој контекст да му помогнеме на тој свет да не разбере нас, а и ние самите да се разбереме овдека. Затоа што јас ги разбирам и ги поддржувам сите овие дебати, ама како времето на природбата, кој ги тргна грците, која тргна таа духовенството, тоа патриаршистичко, оние што вака се собираа и рекоа, чекај бе, ние не сме грци. Ние не можеме да идеме у црква да збориме грчки. Ајде да го направиме ова, кајде ќе одиме? Па ќе одиме во читалишта, да ги освестиме нашите луѓе, да направиме едно заедничко барање и со тоа барање да излеземе пред тогаш грофот Игнатиев, па да се прави екзархија или Охридска
архиепископија, тоа што го барали и така натаму. Имам дојам дека ние стварно последни разбираме што се случува во светот и стварно последни ќе сватиме дека проблем на Европа и проблем на сите околу нас е капиталот, багажот, имотот на брендот Македонија. И сега, не сум го измислил јас, Блаже Коневски, веројатно еден од најписмените, дека можеш да му кажеш вака или така, вика, големо име имаме, ќе сакаат да ни го земат. Па нема у Стариот Завет Србија, Бугарија, Грција, Босна, Франција, Германија. Не знам, за жал или за среќа, има македонци, има македонска цивилизација, има македонска црква, има сите 4 цркви од Александрија, во Антиохија, во Филипи, во Петар, во Рим се изградени на нашите цивилизации. И некој сака да ни го одземе тоа. Што да видиме ние? Тоа што не сме. Затоа што јас сите ги сослушувам. Бугарите, србите, вакви, такви, онакви, тие пред мене зборат едно, сега гледам по телевизија зборат нешто сосема друго. Ни дале 300 манастири, ни направиле ова. Се можат да зборат затоа што ние не знаеме да си го оградиме просторот во кој живееме. Те многу битно како задача. Ја не викам дека ќе биде утре или задутре таа промена, но тоа што се случува во светот, тоа прегрупирање, престројување, имајќи проблем со себе, ние не можеме да им објасниме што сакаме. Кои сме ние, што ни треба. Да велат, не е држава, како една од најголемите вредности на македонизмот е сега, кај што нас бугарите викаат македонизам е тој што се македонци. Македонизмот, Буриш го кажал, тоа е цивилизација интегрирачка. Отворете средниот век, првата македонска династија, втората македонска династија, златната ера на македонизмот, ренесанса македонска се вика во средниот век, кај што немало Словени сме дошли ние у 7 век. И нашиот проблем е со нашите институции, со нашата закоравена свест. И тоа ние мораме да го решиме овде. И најголемите предизвици кои стојат пред нас, не е ние да се караме со срби, со бугари, со грци, со овој, со... Не. Да најдеме консензус меѓу нас, затоа што ние најтешкиот пат сме го поминале и сакајќи да ве провоцирам за оваков тип на дискусија, би завршил со тоа дека стварно не е среќа тоа што не проаѓа и не е живот тоа што не боли. Значи една многу важна работа. Вие кажавте колку ние сме изгубили. Ние до 2005 година не го стигнавме просекот во годината пред промена на системот. 89 година Македонија произведуваше околу 13 милиарди марки бруто општествен производ. Че ние во првите 15 години не можеме да го достигнеме нивото од претходниот социјалистички систем. А во времето кога почна Македонија после 2005 година, кога стана кандидат членка во декември, во 3 периоди до сега, 2007-2013, така се делат средствата, 2013-2020 и 2020-2027, Македонија добива отприлика помеѓу 650 и 680 милиона евра. Тоа е толку малку, ако земете, плюс трансграничните фондови, споредено со Бугарија, како што кажа господин Глигор, значи Бугарија добива некаде околу 11 милиарди евра по кохезионите структурни фондови и добива уште 10 милиарди евра за посебни намени во делот на инфраструктурата, во делот на екологијата, во делот, така што Бугарија во секој 7-годишен период добива меѓу 20 и 21 милиарда евро од структурните кохезиони фондови и фондовите за посебна намена за интеграција. Дали се тоа пречиствателни станици на Дунав, дали се тоа еколошка димензија, дали е тоа кресенското дефиле и ред други работи. Меѓутоа фактот дека ние во тој дел многу малку добивме
оно што представува нашите залагања, и тука не станува збор за тоа колку сме ние подготвени, оно што говореше судијата. Ние во делот на ИПА 5 програми не ги исполнуваме критериумите затоа што нашите административци кога одат во Брисел. Јас сум одел во Брисел повеќе од 30 пати во делот на агрокомплексот. Вие таму морате да кажете што не ви одговара во европскиот пропис. Морате да кажете дека кај нас се уште постои категоријата посебен лист и дека вие не можете да го спречите човекот да земе кредит за трактор затоа што се уште во Македонија немаше до пред скоро електронски кадастар кај што ќе ви дадува иматен лист. И ако вие тоа не го кажете, ако не направите таа модификација, вас во агенцијата платежна не ви даваат конструкција да ви дадат од ИПАР програма, конкретно за земјоделие. И ред други работи за овоштарник и ред. Тоа е тоа што ние не сме храбри, она што го говореше Кикеновски, кај што бе истапиме да кажеме за овој пропис бараме модификација. За овој пропис бараме да се смени тоа, дека нас да не се дозволи, бугарите тоа го правеа. За подигањето на новите лозови насаби, тие бара исто така, тоа е државна собственост, уште не е регулирана, за да можат сите дивни фабрики, Винпром Пештара, Винпром Карнова, да подигнат 3000, 4000, 5000 хектари винова лоза. Ние тоа не го правиме. Тоа е до нас. Не е до Брисел. Ние треба да отидеме таму и да побараме модификација, да побараме дерогација за одредени работи, за да може да добиеме тоа што треба да го направиме. До нас самите е. Многу добро напоменавте на нашите дебати кои ќе ги организираме, нема леви, десни, вакви, онакви или од оваа партија или од таа партија. Многу е битно да се споделат различни и размислувања и гледишта. И на крај на денот ние како македонци да си го најдеме својот вистински пат, нели секако ја би рекол изграден на она што сме и каде би сакале себе си да се проектираме во идеја. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.